Градинки. Најволната точка за родителите. И најволната што во битола треба да се фаќаат врски за вашето дете и овој во градин. Условите, тоа што немате направено нови градинки, е едно, жално, требаше да има битола минимум уште 3. Условите во градинките негде лоши, негде мизерни. Мизерни во инфраструктура, во услови каде што се децата, а негде ете детска градинка Пролет, мајте деца таму, во делот кој е наследен во тоа како се третираат во воспитно-образовниот систем е окей, али условите во кои се изгрижени деца е лоши, многу лоши. Јас сум сведок на тоа. И проширувањето кое треба да биде огласане, не треба да се прифати од еден друг аспект. Ова е жално што го говорам, бидејќи сакам сите деца да бидат таму згрижени, да има многу повеќе услови, но мислам дека не треба да се прифати од аспект да се мотивираат институциите за изградба на нови такви институции кои ги ветивте, а не проширувањето кое треба да дојде во детска градинка Пролет со 3 училници кои треба да згрижат околу 70 или 80 деца. Многу е жално и самите негователки кои се таму се нервозни и не се растеретени, бидејќи не можат да ги обслужат сите деца. Значи, и самите училници со светлото кое доаѓа таму, со просторот по квадрати на едно дете кое му следува за забава и за движење, сите тие параметри се нарушени. Значи, тие градинки се градени во ЮС стандард и дозволиво е да обслужат до 16 деца максимум, зависно од возраста до 20 некои училници. Таму се згрижени од најмала возраст, значи од јасли, се згрижени во една училница, една тие се како воспитачка и негователка, во еден момент имаше по 26 и повеќе деца. Значи, општо лудило, значи тие бебиња да се преслежат и да се обслужат, а камоли да се намалат. Не се криви воспитачките. Не знам кој има потврдено во овој дел, али сигурно владеачката гарнитура со неизградувањето на нови градинки и ние можеме като советници со дозволувањето да се прошируваат и групи сносиме вина. Многу е жално покрај овие услови во кои што се згрижени децата, жални се и условите кои се наоѓаат околу инфраструктурата на градинки. Че вака изгледа една градинка сред лето, не е изкосена трева, ова е достројниот центар на градот. Срок центар, ево истата градинка, има прекрасен воден двор, нема услов децата да излезат. Јас пак прашам, кај го тврли? Дали ученските институции, овие менаџерки кои ги водат, потврдиле во организирањето или јавните предпријатија кои се јавно установи од општината, потврдиле во неорашувањето или кратењето на луѓето кои работеа таму како хаусмајстори, кои ги испуштија бидејќи немало потреба, а приватните агенции превзелоја да ги обезбедуваат тие градинки, каде што еднаш месечно обавезно се прави се, па ајде со врски агенција да ги враќа работите назад. Дали тие луѓе, ако се вработеа на полно работно време во повеќе смени, ќе допринесеа повеќе да изгледат овие творови улови? Храната во еден одреден период во градинките почна да става мизерна. И по да, има некои нови регулативи, како што кажа одговорните лица, дека се стандарди нови за здрава храна на децата, но јас го тоа не верувам, бидејќи вртиците од тенчини не спаѓаат во здрава храна, манџата без
месо и ретрови такви работи, тоа не спаѓа во здрава храна. Од лесната храна и тоа не спаѓа во здрава храна. Дали неодимањето на партиските наредби градинките да готват за народните кујни, кои ги внети оваа власт и ги поддржавте вие како владеачка партија, доведе до децата во градинките да не се хранат здраво, да се крати на храната, а персоналот кој работи во тие градинки да биде приморан да подпишува изјави дека ќе работи прековремено без надокнада. Сето тоа донесе до овие околности, градинките да не изгледаат вака. Значи ќе апелирам ние като Совет да е забранени градинка да во Истрица да работи. Значи, не знам кој може, но да ја видим таму како изгледа. Што е страшно и мизерно, ама да оди некои деца, али разбрав дека била отворена за да се згрижат две негователки кои не одат на работа. Значи се појавуваат, земаат своите вклучина, колку да се отвори таму од Савајли и си бегале во 9,5 часов со своите вклучина, за да го држат работното место да земале фалт. И тоа е можно. Значи, има многу да се говори. Многу е жално што градинките се нанесува во овој саджи. И предходниот пат покажем некои слики кои неќам повеќе да ги покажам. Многу е жално. Повеќе пати апелирано од која страна до директорката, најубавно добар пристап на незина страна. Како менаџер може ли си е окей жената и не знам зашто конкретно почива това градоначалникот кандидира неја, може би ако дојде до полна персонал, може по-добро да се регулира работата, со некои други визи и тие редно ги работи. Требаше барем да видите тоа директорка за да му кажете. Добро, знам дека се добро ќе беше да има некој одговори ова за кујната посебно, да ни е говори така. Благодарам.